Виничката полиција држи сѐ под контрола. За само една година криминалот намален за 35%. Вкупно полицијата лани поднела 91 пријава и регистрирала 103 кривични дела, што е за повеќе од една третина помалку од претходната година. Јавниот ред и мир има тенденција на зголемување употребата на опојни средства, дрога, па затоа малку ни е зголемено процентот за целата година во однос на 2014, но тепачките и физичките напади се намалени, та така безбедносната состојба ја цениме за стабилна. Но вака не е во сообраќајот. Како и во останатите делови од регионот, и во Виница се вози полошо од кога и да е. Па дневно полицијата констатирала по најмалку шест сообраќајни прекршоци, или за една година вкупно 2077. Прво идеме на потешките сообраќајни прекршоци, брзина и алкохол, а паркирањето го сметаме на лесен сообраќаен прекршок и негово редовно послабо работа. Добра вест е што сообраќајки со смртни последици немало. Ова заедно со намалувањето на општиот криминалитет, Виница ја прави безбедно место за живеење, а безбедносната состојба полицијата ја оценува како добра. Но како се чувствуваат виничани и што тие мислат за работата на полицајците? Сигурно си ја гледа па е мирно. Ако не си ја гледа работа, нема да е мирно. Мора да контролират па да е мирно и сѐ. Ако не контролират, да седат само таму канцеларии, нормална ствар ќе има проблеми. Има нон-стоп полиција, натам навам. Од полицијата е безбедно. Убаво, убаво работат, убаво работат, до сега убаво работат. Полицијата, убаво. Сепак, безбедноста во една општина не зависи само од полицијата, туку првенствено и од граѓаните. Токму и поради тоа се зајакнуваат активностите во делот на превенцијата, а се интензивираат и контактите на релација полицаец-граѓанин.